Да, се согласувам, колега Станковиќ, дека нашиот денар треба да заврши и биде приоритет во Република Македонија. Но ако ги видите податоците, нашиот денар многу малку завршува во Народна Република Кина, напротив, колега, завршува во Германија, Австрија, Велика Британија, и тука ќе ви ги спомнам T-Mobile, електростопанството, индустриската зона во Скопје. Значи, ајде, ако сакате нашиот денар да заврши тука, ајде да ги национализираме овие работи, па тогаш да има смисла она што го говорите, дека нашиот денар треба да завршува во македонската економија. Напротив, колега Станковиќ, вашата политика е целосно да се испумпа нашето производство.